Дефиле на моторџиите од Тетово, кампања во рамки на неделата на мотоцикли во организација на Министерството за внатрешни работи, а поддржано од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и општинските совети при локалните самоуправи. Целта на настанот е да се потсетат учесниците во сообраќајот на најранливите во него, мотоциклистите, а тие пак да ги почитуваат сообраќајните правила и да носат заштитна опрема. Едукативно-воспитна акција под мотото Недела на моторциклистите. Ќе се делат, значи, флаери со кои нешто сакаме да кажеме на останатите возачи и учесници во сообраќајот на моторните возила дека во сообраќајот учествува и оваа категорија на учесници на, мислам, на возачи, каде што се најранлива категорија, па оттука, значи, истите треба да им обрнат внимание при управување со моторните возила и на нив. А од друга страна, моторциклистите, значи, да бидат спремни со заштитна опрема и исто така да ги почитуваат правилата и прописите во сообраќајот. Градоначалничката на Тетово Теута Арифи изјави дека општината ги поддржува овие кампањи и се надева на позитивни ефекти. Се работи за настан организиран од Советот за сигурност во сообраќајот, каде што учествува секако и општина Тетово, во однос на повикување на возачите на мотоцикли да бидат претпазливи, исто така да користат опрема која секако ќе им даде повеќе нив, ќе им даде нив сигурност во сообраќајот, па секако и на другите учесници. Значи, ова е една кампања денеска, која општината Тетово го поддржува, ја поддржува и се надевам дека ќе има позитивен ефект. Според информациите од МВР, Македонија е на трето место во Европа по сообраќајни несреќи во кои учествувале мотоцикли. Во рамките на кампањата беа поделени флаери преку кои ќе им се укаже на сите учесници во сообраќајот на опасноста од непочитувањето на законските правила и обврски, најпрво за нивна заштита, а потоа и за безбедност на сите.